Стабилната временска состојба продолжува понатаму, па така и јутре ќе уживаме во пријатна временска состојба. Подрачјето на Македонија ќе се наоѓа јутре под влијание на стабилна и топла воздушна маса. Во текот на целиот ден ќе имаме сончево време, ќе има само наместа мала до умерена облачност, а виторот слаб до умерен претежно од северозападен правец. Наутро сепак ќе биде релативно студено со минимална температура околу нула, но ќе имаме брз раст кај температурата, така што јутре со поголема температурна разлика помеѓу минималната и максималната температура. Скопје наутро минус 1, дневна до 18 степени, Куманово 17, како и во Гостивар, Велес 19, Маврово и овде релативно топло преку ден, максимум до 12 степени, како и во Крушево. Битола 19, Прилеп 18, Охрид утре со максимална дневна температура до 15 степени. Во југоисточните делови од земјава топло, утре овде максимум околу 20 степени, што значи слична температура на денешната. Максимумот за Гевгелија на 20 степени, поточно до 22. Берово 17, како и во Виница, Штип 19, Крива Паланка стабилно сончево, студено наутро, но топло и овде во текот на денот со температура до 18 степени. Во текот на следните денови, па речиси до крајот на оваа недела, не очекуваме некоја поголема промена на временската состојба, така што и во четврток, петок и сабота ќе биде претежно стабилно сончево. Во четврток само очекуваме наместа да има зголемена облачност, но ќе се задржи топло и во текот на следниот период. Четврток максимум до 20, петок 17, во сабота дневната температура во интервал од 14 до 22 степена. Од сега гледано, дури во недела, па и понеделник очекуваме мала промена на временската состојба со локални врнежи и дожд. Но има време до тогаш, најпрво да уживаме во убавото време кое што ни предстои. Пријатно!